Почна изградбата на фекалниот и атмосферски канализационен систем за населеното место Градско Балдовци во општина Струмица. Станува збор за проект од 376.000 евра финансиран од Министерството за транспорт и врски, кој треба да ги реши поплавите, но и септичките јами во ова населено место. А самата конфигурација на нашето село е таква што ова село досега е неколку пати поплавано, како, значи, секое семејство што има потреба од фекална, имаме многу повеќе потреба и од атмосферска канализација, односно одводнување. Проблемот е, значи, од две страни. Имаме полски канализации, септички јами, а околу 90% од населението користи и вода од извори. Значи, Балдовци на 6 метра излева жива вода, повеќето од граѓаните користиме, значи, замислете каква е таа диспропорција. И тоа ќе биде еден стварно успешен проект. Уште еднаш се заблагодарам на сите граѓани кои секој пат кога доаѓа политичари во нашето село, секој пат го бара ова прашање како приоритетно број еден за нашето село. Согласно проектот се планира изведба на околу 6,8 километри фекална, но и околу 2,6 километри атмосферска канализациона мрежа, која треба да биде готова за рок од 3 години. Но со спремноста на општинската администрација во аплицирањето на проекти и многу клучно, добрата комуникација, би рекол, и соработка со Министерството за транспорт и врски, со кое што реализираме еден куп огромни капитални проекти и благодарение на слухот на министерот Бочварски, денеска она што е изборно ветување наше, мое, станува реалност. Отпочнуваме со реализација и на фекална и на атмосферска канализација на барање на жителите на населено место Градско Балдовци. Ова е огромна инвестиција, близу 90 милиони денари, но е од итекако огромно значење за моите жители од Градско Балдовци. Јас сум неизмерно среќен и од овде најавувам уште многу сериозни капитални инвестиции, каква што е еден од најгорливиот проблем за струмичани и населените места и, би рекол, микрорегионот, а тоа е Струмица Дабиле. И конечно, веќе е потпишан договор, завршена е јавната набавка. Веруваме дека за неколку месеци ќе започнеме со тоа наше заедничко изборно ветување. Градско Балдовци брои околу 240 домаќинства. Атмосферската канализација ќе оди во Тркајна, додека фекалната ќе биде поврзана со пречистителната станица за град Струмица.